На денешен ден, 13 јули. Триста година пред нашата ера во Вавилон умре Александар Македонски, син на Филип II Македонски и на Олимпија, ученик на Аристотел. Со своите походи, на кои неговата војска за 8,5 години мина 18.000 километри, создаде држава каква што не постоела според пространство ниту пред него, ниту по него. Роден е во Пела на 22 јули 356 година пред нашата ера. – 1831 година во Единбург е роден Джеймс Кларк Максвел, англиски физичар, најголем теоретски физичар на 19 век. Тој ги даде теоретските основи на радиобрановите. Умре во 1879 година. – 1940 година Париз е прогласен за отворен град во Втората светска војна, а веќе утредента германските трупи го зазидоа. – 1943 година во местноста Лопушник Кичевско, во близина на партизанската печатница, во несреќен случај загина Кочо Рацин, македонски поет и револуционер, еден од основоположниците на современата македонска литература. Телото на Кочо Рацин беше погребано во близина на печатницата во Лопушник, од каде што по ослободувањето неговите посмртни останки беа пренесени во родниот Велес. Најпознато негово дело е збирката песни Бели мугри. – 1956 година последните британски трупи ги напуштија базите кај Суетскиот канал, препуштајќи му го по 74 години овој воден пат на Египет. – 1973 година во Товарник е роден Антун Матош, голем хрватски поет, раскажувач, хуманист и новинар. Со својата работа стана духовен водач на неговите генерации писатели. Пишуваше мощни забележителни критики за хрватската и за српската литература и беше одличен стилист. – 1983 година американскиот вселенски брод Пионир 10, поминувајќи покрај Нептун, стана првото летало направено со човечка рака кое излезе надвор од сончевиот систем. Во Њујорк умре Бени Гудман, американски великан на џезот и кларинетист. – 1993 година Ким Кембел стана прва жена премиер во историјата на Канада. – 1993 година во Скопје умре Васил Куновски, македонски писател. Неговото поетско дело за деца е Муж неубемно. – 2003 година усвоен нацрт уставот на Европската унија. – 2006 година на 82 годишна возраст во Охрид почина познатиот македонски ликовен уметник Вангел Наумовски. Со своето творештво Наумовски во 60-тите години на минатиот век стана познат не само во Македонија, туку и во европски и светски рамки.